Почитувани дами и господа, повторно се враќаме во зимските услови. Која епизода е, братуче, тоа? 2,7 степени е надвор и 20 пута 10, демек, не знам зошто, за да го конвертираме, 27, 27 епизода. За Водици, ко се капевме, полесно ми беше да влезам со Господ напред. Во вода. Иначе, се подвргнав на еден експеримент, не ти имам споделено. What? Се подвргнав на еден експеримент. Добро, а тој е? Секое сабајле прво што правам, дали знаеш што е, од кој ќе ги отворам очиве. Склекој. Не. Чучни. Не. Биди подобар? Чај пие. Не. Тоа е после. Пред заби или после заби? Пред заби, пред све. Пред све. Значи, станувам, се будиш. Одам во ВЦ. Добро. И шо правам, шо е следната прва работа? Значи, тоа е во рок од 5 минути од кога ќе се разбудам. Метаболизмов го рестартираш. Срачки. Да, добро, да речеме, ама кое е дејствиево? Ајде, погоди. Дур не погодиш, нема да одиме напред во епизода од 27 епизода. На порцелан и пластика сееш и се празниш. Не. Шо би правил друго во ВЦ, бе, море? Сабајле. Сончоглед не, љупиш. Имаме правено муабет за тоа. Ајде. Биди подобар, фокус. Периш на рака. Не? Не, пеглаш. Не? Не, поврзано е со вода, повели? Гаргара правиш. Не? Целосно, all in, all in, all in. Се тушираш. Со камен ладна вода. Секое сабајле. Со камен ладна вода. Со камен ладна го пуштам на најладно и секој ден па едно 10 секунди плюс. Знаеш колку е јако? Кој ќе стигни до пола сат надвор, нема да се поздравил со кој Айсмен ќе те вика тебе после. Знаеш како? Стаив капа ова епизода, заш атмосферава почна да се плашите од мене. Не јас од атмосферава. Со капана ја коли, ја коли, со капана ја топли собава, сака. Да, да. Реверс демек му правиш. Не бе, вака малце демек урбан вајб да добијат подкастов, ме сваќаш. Да е чоече малце сакам овака, ме разбираш. Хипстерски да е. Не само не да викете, абе, се собрале оние двајца на кокајчари негде као Охрид и нешто сега само глупи муабети. Бамбара бумбарет. Не, не. Ај, и тој едниов, другиов? Да, тоа е за мене, мислеше. Фала ти. Ти благодарам. Аха, ми се ве прашај ги. Многу ти благодарам. Гледам по коментари, не сите, брат, гледам по коментари. Кој рече, еден рече, Коле, не ме насмеит, не знам кој, и ти му рече, ова значеше за двајцата, и тој рече, не, не, си знаеш ти. Во осма епизода некој уште ко не го знае живот, ликот и делото на братучет шо е. Ајде, молим те, ти се молам, те замолувам. Види што ти носи. Е, така, братучет, направив, така направив, значи, една, шо е сеа ова? Ау! Претходната епизода, и тоа е заради нашите почитувани сакани гледачи кои рекоа на Коле да му донесеш и шилери. Ајде да видиме не само, не само што рече Коле дека не се убави, рече дека не постоат. Не, не, не. Дека јас го измислив не. Овој акт. Еве, ова се ишлери, Коле, ишлери, ишлери, Коле. Здраво, ишлери, драго ми е, јас сум Коле, може да ви имам и пробано во животов, а да не знам. Да, опаковката ја тргнав, за да немаме 100.000 денари грант на сметката на Дмитро Цвај. Да, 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 секако. Како се конзумира тоа, во каква агрегатна состојба? Интравенозно, во пушене. Перорално, да не ги набројувам другите поживописни, нели, начини на конзумирање. Ете. Повелете, ајде, изврши презентација, што треба да правам? Значи, ишлер со поглед ги конзумирам и ти ги оставам овдека само колку лиги да течат цела онаа, цела епизода. Не само ти ги отворам, брате. Добро, добро, ајде. Чекај да не се слушат многу шушкање. Еј, ме не отворено, полуотворено. Ме зезна, ме зезна тотално. Ајде, сега ќе ги сомелиризираме. Може. Како вино, знаеш, онако ќе пробвет, сега така ишлери. Ишлери. Од кај е имево? Од каде името, како што рековме од претходната, од Ишлер и од Лер. Појаснавме, да. Лер, на пример, што е во Лер, меѓу прва, втора, трета и четврта. Аха, Отепај се, братуче, тоа е Добро, тоа. Не, ова беше, аха, леле, колку јако беше. Вака ова. Микрофон да се зема. Леле, братуче, ти Ишлер. Ќе се хейтаме сега оваа епизода, така се договоривме, Нека нели? Бега. Така? Нека бега, да. Ајде, добро. Значи, ти Ишлер, мене француски прво ми иде зборов. Ептен француски е од Јужна Франција на кај Истанбул. На кај Истанбул. Да. Да, диагонално. И тоа Ишлер нив им дошло спонтано, па што убаите вкусови, нели, спонтано иде, да. Точно. И сега внатре има средина. Како, на пример, вкусот на слободата. Одиме понатаму. Да, вкусот на слободата е од Јужна Франција до Турција. Одите спонтано. Го добиваш денес. Денес го имаш, утре го немаш, како што веќе сме сведоци. Да. О, леле. А, друго, еве, имат едно посветло, едно потемно крајче, Добро. да речеме, еве го вака, фрц, и на средина крем. Кремот символизира нешто меко, како перница. Меко како судбина. Како перница. Белово како јинг-јанг, оние што се, речи го, Добро, символо. Во белото има црно и во црното имат бело, какао. Во секое зло има ти добро, во секое добро има ти помалку. Да. И ова, значи, ти кој ќе го вкусиш, прво треба во трошки да го претвориш, па низ јазик еднаш, два пати да го поминеш. Брат, многу, многу ова упатство за користење е како да читаш, не знам, Том Соер, Хаклбери Фин, нешто. Ами... Значи, дај ми некое благо што доволно е само да зиниш и да го пробаш. Кикиритка. Нема А благо, шеќерче. Шеќерна. Не, добро, ќе пробам еден ишлер и ќе видиме. А, ветува. Ме интересира. Самата текстура диктира. Aftertaste-от е уствари, значи ти, гледај, немој да го осудиш пред јадење. После јадење, значи Ресана, има момент на ресана овде горе. Не. Она желено. Желено, нема. Нема? Нема. А, значи добро е. Јас си го замислив дека ем со желе, ем со другово и на крајот ништо. Aftertaste-от ова, знаеш што е многу фаца? Што ако не се напиеш вода, почва грло вака, како ходник празен да ти е. Грло, ходник празен. О, поетски двобој. В грло ходник празен имам јас. Салце. А во очите не баре шпајз, кај вратата прави трас, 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 трас. Доволно е, Никола, пробај, ми падна шеќерот од овие банални стихови, јас се надевам и вас. Like and subscribe и нека биде слатка иднината. Да. Да пробам, а? Да, да пробаш. О, мислам, не само да пробаш. Памтете ме подобро. И да го изгустираш е филмов, да видиш Охрид, Струга да видиш. Ама ова крцкаво било, јас како се залетав, Пломба да остане. Ков пудинг, да. Уз јадење сега сакам малце да те, излезе пред некој ден така, видов. Не, очекував повеќе, ама со оглед на тоа дека А, сега убио нас. Убио си нас. Дека ова ресана е поуба или ова? Или алва ти е поуба? Леблеби со суво грозе сега ќе рече. Барди, шо зборуваш, може да ти се оствари. Шо, леле, алва имаш земено со тебе? Дали си сериозен? Дали си сериозен? Чаџе! А шушка се не, леле, како не те. Код нешто се со, нешто шушна, вика, мај ЦД од Балашевиќ носи нешто, шушка. Рибја чорба. Аха. Не го пробвам. Си рече омилена му е онај од Тошо Леле, изненадвање со Благово. Шушка молика. Еј, знаеш сега. Ајде, батулец, да те видам знаеш сега. Сега, знаеш што те козињак требаше да ти донесе. И то супер груп ти е ова, супер алва, ултра со какао ти одбрав. Само слушни го. Само заради тебе, заш вервам во тебе, заш заш ме хейташ? Заш си златно дете. Е, ова, Смазната ми ја донесе, така ова, со брат, ослич, братуче, со ослич, ова гледаш, ова ти е алва, значи можеш не само декатонки да потприш. Е, вратата, пример, ако ти она, е, ова вака, го ставаш или готово, или шајка нешто. Да, ако ќе треба ти викат, пази, дури ја јаиш алвата, по прсте да не се удриш. Зашто ако се удриш по прсте, исто ко пописка. Ко, да. Еле, сега алва ми гледај шо е фората. Абе, знаеш зошто е ова тврдо? Знаеш зошто е тврдо ова? Се расплакав, еве, зошто? Затоа што барат некој со душа, што ќе го пробат, што ќе го омекнит, што ќе му дајт смисла на постоењето на овој продукт. Да му донесеш на некого алва, а, на пример, еднашка во животот Ќе го дојадам, дека ама не нема да цвикнам ко тогаш со пиперчињата. А, тоа ти е исто како ти, на пример, на коњ да не му даеш шеќерче, пошто тој не, валјда тоа сакат, да му даеш 50 денари и да оди да си купит негро бомбони, чисто да не се мафтат со шеќеров, заш било неубо за забите. Не, не ти влегви некако. Не. Пробам и шлериве да ги Ги изгустираш. уништам и паралелно пробвам да те сватам тоа што го кажуваш сега. Е позитивно или негативно? Кој ти е ставот? Матен си ми. Му имаш даено на коњ 50 денари да видиш што ќе направи. Ќе направи само вака. И што да им правам јас сега на овие? Демек што, дур одам да купам, ќе фукнит инфлација, ќе ослабит денарот, ни геврек не ќе може да. И требата ќе ја забрани. Требата веќе ја забранија. Абе, да. Освен да, затоа коњ кој ќе ми поминит мене, кој ќе рече, абе, за треба што правиме, му викам ќе си одиш кај господава што име такви работи. Абе, треба ќе немат море ни за чаршафче да постелиш, пикник да направиш, камоли за нешто пострашно. Ќе немат квадрат треба не ќе остане. Не грам, квадрат. Ќе видите, слушајте. На земја, на земја ќе сеш. Треба за лек нема да има. Морав да се напијам малце, овие Ходников излезе, а? Тишлериве одма вака, железни врати отвара ова, ова е Одма на темница потсеќа ходников, кој ќе го има некоја, не знам, мастодонска димензија. Вака, за да се најме на пола, дали може да дам еден предлог вако? Ова го обожавам со други варијанти, еве се погоди сега, за да не умрам. Види, море, какво алвиче сум ти нашол, види го, види го. Она спава. Сега неверницана кој ќе ја љубниш посталвно, Да. Ќе речи, љубов моја, кај беше досега во животов? Дали може вака? Уф, ама пробај го првин оригиналски сега, нема да заебаваш. Ајде, беседа. На кредит потсеќа. Ранлива е како Како совест. Љубаништа да се фукниш песок и да треба правиш вака, а. Цименто, две лајчиња и имат стубој да плюкаш овдека. Да, ова вода не го мие туку така. Ова не го мие ни света вода не го мие това. Паста ми се направи, знате, четка да носиш. Да трзнам една. Носам челична. Ова, ако пломба ти е падната, внатре ќе влезит, ќе ти ја окупират шестката кариес и за да го избркаш ќе требит, не знам, нова преамбула во уставот да се донесе. Коле донесе супер алва. Замисли да е од оние не фейк, него од оние Just алва. Да, тоа ти е Just алва. Втора в камење да си имаш акнато. Не тан алва, just алва. Aftertaste на ова добиваш како да имаш бидено на галичица, но со стар точак, кој што то после повлеквит пад на крвниот притисок. А зголемување на болката на сантим квадратен. Во пределот наречен коленци. Паралелно на тоа, нервниот систем е попустен да си речеш зошто човекот ти го проба ова. Но, нервниот систем од Тодоровски, на пример, викат, не, брате, треба пробаш ова. Јако Не, јас не реков дека мене ми е преубо алвава. Види сега каква комбинација. Не реков такво нешто. Ова ако не е нитроцај, не знам шо е. Гледај сега, сега ќе се устиште, ќе излезам, ама сега тоа е. Навака сврти се, заш објективон ќе го голтниш ти. О, бо, кај појде, море. Абе, то, леле. Ништо, дај, ти дури јадиш, јас ќе направам овдека хуманитарен хепенинг, помош за братучет, за гладните во Чокоштина, кои што својот капацитет на лапање не го искористиле доволно во животот. Ве молам, пратете донации по карго, кој што може. Се прифаќаме, братучет, се ќе изедит, се ќе претворит во калорија. Во мрвици. Во мрвици ќе претворит, братучет е спремен, ве молам, пратете кој што има. Ако леб, може леб, некој, не, масло, не, шеќер. Уште едни вилици да одоџвакам ова. Бандаж од тристач, ламела од поло. Шо имате, пур пена, и то не мора то да. Ма, да затворам, да не цури од овде. Леле, човече, да, пола тишлери ги изеде во еден загриз, брат. Замисли за лапање, уста, о, бо, бо, бо. О, бо, бо. Абе, тебе за да ти земи мерка за шопломба, да ти стаи то на загриз, кој ќе треби то со лопата. За во лекар, со табла кнауф ти прави ти изгледа. Да, да. Касни на оно. И она. Чек, да го пробам сега, да не речиш. Иначе, она, еј, колку јак тој муабет. Си јаш тост, на пример, си на школа, излегвиш после четврти час излегвиш на. Ле, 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 ле. Еве го, готово, се инспирација доби затворење човекот. А за кого да му се најд е алвава денеска, Тано. На кого да му се најд? Ова, љубави моја, не го имав пробано од на времето мејнстрим кој беше на задуша да се ојде. Локум требаше да земеш и поп да. Не, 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 локум со ова е неспоредливо. Локум со ова ти е, знаеш како, ко, на пример, ракета од НАСА и не, балон и дупнат истушен. Е. Детево, кој ќе го пушташ на школа, ќе го пробам и ќе го сомелиризирам. Ако те имат изнервирано, да му речеш таа алва купиш, период е на алва се. Ова само нема поскапит, море какви рестрикции, бензинот стигна 115 денари. Знаеш каков вкус има? Не, лебов сега ќе стигне недостижен, тоалетна пак и ебаја мајката. Само ова нема да крени на цена, знаеш зашто? Заш види го, види го какво е. Алва. Не, имам пробано поуба алва во животов, жими се, ова не е тоа. Затоа ти мене ми рече уствари прв да пробам. Леле, братуче, првиов допир со моите сензори за вкус. Акрилна боја, црвена 64 поубо имат вкус од ова. Ова имат вкус на бакелит, остаен на топло две недели. И заден слој платина. И се здружил со она, како се викат бе, ѓорамиди што се прават она азбестно. Азбест. Збеснатоно. А брачет му тефлон прегорен, ги викнал на журка и сите се измешале, не се знае кој кај е. Да. Тоа е првиот вкус што го добивате од Сега ми текна. Ова. Вака, знаеш што сакам да направиме? Мислам, темава да почнит од ова. Ми излезе некаква листа на најлоши натпревари, Не можам. како што се, на пример, редници низ Америка, земет, натпреваримет кој побрзо ќе исцепи дрво. Следен, ќе се вратиме на ова, следен натпревар би било, не, не би било, него следен натпревар беше коска од цреша да ја пљукниш што подалеку, овие мерет како со ѓуле, копје што фрлаш. И колку пљукнаја најдалеку? Е, не знам, еден имаше 8 метри и нешто. Да се, ние ќе направиме овдека во Македонија, кај нас, контест, на пример, натпревар, кој поќе ќе изед алва пред да поврати и пред развод да му излезе. На интернационала да те мават алвиче во контест ќе направиме. Да, и Србима ќе да викнемо, Јер то нису анџели. Ба, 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 ба. И речи го да јадет вакво, второ што ќе го јадет ќе биди, демек, кој поќе ќе изед или кој поќе ќе издржи во леблеби и суво грозје. И трето, целер кој ќе изед, пошто очигледно некој то го стават во риба. Целер не јаеш? Темели. Не, не, баш омилено ми е хамбургер, кој ќе земам, викам и целер екстра стај ми над кечапот. Зошто целер не јаеш, човеку? Зошто би јадел целер кој има шарска, човеку? Кој имаш убав плескајци и помфрит. Ама едново не го исклучви другово. Ама ти го викаш ко доминантно да е. Еј, целер не јаеш? Молим те, заш на око плескајче целер, знаеш колку е, 2 квадрати. Брат, нешто што е вакво тумпалесто, со четири онакви што му излегуват од глава, никогаш не може да е доминантно. Личит ко некое некапено, ко некој хипстер седнат ондека на бекатонка, чекат некој да му го врати точкот, што е еден само таков точак во југоисточна Европа. Разбираш, го купил на eBay преку брачет му пешки што му го донесол со туркање од Америка. И има овдека една торбица со внатре плоча винил за група за која што никој немат слушнато. Е, тоа ти е целер, брат. Тој не може да биде доминантен никогаш. Може да биде доминантно нешто мало, клето, со брк со совршена симетрија, веќе е јасно. За Путин правиме муабет, само уште бркој нема. Во хамбургер, знаеш што може да е доминантно? Теткава, ако ја изнервираш доволно, дури ти го прави, на пример, да ѝ се обесиш, да речеш: „Ај бе, толку помфрит, 150 денари го плаќам.“ И само никогаш не ми вака да се свртит, вака да се свртит и да извршит некакво злосторство на твојот сендвич, дали усно или носно, не знам, али тоа ќе би толку доминантно. Се следиме, така? Не сум само збунет. Не, не, не. И кој ќе ти го даде, кој ќе рече: „Повели, на здравје.“ Е, на здравје, после готово. Ја налјути. Ти не знаеш дали е сега тоа на врвов останато или долу паднато во хартивчено, на крајот од лајбица на онде Македонија, Бугарија, после Делчево. Слушај, мене, на пример, не ми се некои работи вака од научна гледна точка, заш ние подкастов не е само бамбара бумбара, овдека ние научно дебатираме. Да. Сега и равенка ќе напишеме колку хранливи продукти имат ова овде што не сакам името. Дали ти мене можеш да ми го објасниш феноменот, кој ќе ти речит во хамбургерон, што да ставам внатре? Можеш тоа да ми го објасниш? А, што да мисли на салати, така? Што да ставам внатре? Стави. А, и кој ќе ја прашаш од шо, и ќе ти се наљути. Стави хамбургер, ако може. Во хамбургер. Крастајчина, зелка. Шо, јаре стави, испечи. Живо. Не, плашит, молим те, ако не сакам да те замарам. Ама шом веќе прашвиш, седни, остај го сендвичот. Седни, пиши, долго ќе биде тоа. Ќе оеш, ќе фатиш плашица кај каналот. Ќе фатиш плашица, ќе ја стаиш во грунец, грунецот во писа, писава во клен, кленот во пастрмка. Океј, добро, со рибиве завршивме. Во леп. Пастрмкава со октопод вака ќе ја врзиш за да со оние пинчина, да. За да дихтоват. Октоподов клај го во пиле, пилево во зајак, зајаков во јагне, јагнево клај го во мало прасуле и сето то, молим те, во жарската стај. Шо да клам во хамбургеров? Ламела клај, не знам. Клај. Може она за седишта на што е за потпирање. Тест за интелигенција, шо знаеш, ќе се најде. Еден стај му, таман после јадење да ми се најде. Да, кој ќе икниш она чат да излегвит помалу. На ајкосојна да те мала. Ајкосојна. Кој го измисли то, проклет да биде. Сакаш да ти признам нешто? И знаеш исто што не ми е јасно? Ќе речи, сега другава страна, клиентелава, кој ќе речи, еден хамбургер со појке кечап и мајонез. Што значи тоа? Можеш да ми објасниш? Таа, на пример, има две стегања. Кој ќе го отвори, две стегања има, да напред. И после, ако има, тај уште едно ќе напред, тоа и е појке. Така? Или нема логика ова? Ама, брат, не пиши тон дека хамбургер милилитри содржи две стегања кечап и едно сенф, заш пален е сенфот. Ќе ти љути. Не, следниот викат, и мене со поише кечап и мајонез. Е, колку појке, бе, брат, да земам да ти приклучам она, како се викат, ко за водовод, со жибер, со сат нека течи. Дур го јаеш вака да прави, она, ко од хидрант пуштено. Ти како што зирвиш и она, готово веќе, да немат каде. Да, до толку да е убав хамбургер. И да речеш, на она, напишано со кечапов на мајцава, прекини, молим те. А, не, тета ќе речи, не, си плати, морам да те услужам. Молим те, ревју ќе ми напишеш после на TripAdvisor. Еднаш ќе речат, јас имав, те прекинав. Кај сендвичара Цане, му реков со појке кечап мајонез, помалку ми дадоја. Од ине, од тоа што требаше. А и да ми даде појке, немаше доволно притисок во цревото. И ќе кечапот и мајонезот вака таки. Ајде, молим те. Ми спровела црево во хамбургеров капка по капка, само 2 бари притисок имаше. Не е то то. Сакам да ме цимни. Еднашка на една тетка, јас така и ојдов, реков, еден хамбургер, што не сум многу горд на ова, јеби га, зап ме болеше, зап кој ќе те боли, то нема такво дејство тебе што ќе ти одвлече концентрација, на пример да ти рече некој илјадарка, да ти рече сега не те боли ко на мало дете, така Не, ти да не речеш, врши работа. Не те боли? Не. Значи зап кој ќе те боли ко возрасен, тебе освен заболекар друго ништо не може да те смири. Ни бајачка, ни хамбургер со Ни не знам, PlayStation. внатре со Анджелина Джоли хамбургеров некај, ни PlayStation, ни алва еден тон некој вака на твоја сметка. И мене ми се деси тоа, 5 сатот, 6 сатот, немаше на заболекар кај да се јавит и реков, е, сега ќе одам и ќе си земам еден хамбургер, Тодоровски. И застана Браво, вака, ме бенди бев, ќе си значи, решителен. Сета нервоза беше сконцентрирана овдека и јас реков, сега тоа не е ничив проблем, оди Да. и така тебе те Така боли, е. чувај си го за себе. Точно, да. Јас реков, добар Не ден, замарај. еден хамбургер ќе ве молам. И таа рече, аха, 120 денари, прво ценава ми ја пуштат сега. Демек тоа нешто не е битно, зашо имаат врска, шо ако е 120? И лебицава како ше, а има луѓе што си поштовет хамбургер и јас исто. Има и ти луѓе што си поштовет и 120 денари. Така е, ама ти нямаш валјда секој ден да лупаш по 120, ќе мислам некој е окей. И вака лајбичава, леле, сега те му, а готово се изнервира. Еве го. А кој ова е лајбицава? Е, вака во овој профилот. Вака ја пресече. Не убаво? Не, не, погрешно. Под агол? Вака. И За да ти јас капи веќе овде. Готово. Ентони Хопкинс, он дека со она со Си, речи, Хопкинс синдром доби. Да, да. Леле, реков, овде ќе падне или мавање по мене, или ќе има многу викање. И речи го, оние кечап и мајонези шо се, не, на пример, вака да му, како било, вака, тън, тън, и то сегде падна, освен на хамбургеров. Ладна плескајцава, е, вака чукаше. Помфритот може да беше правен 76-та, летото, заш беше толку Уба година топол. беше таа за помфрит. Да, да. О, каква година. И вака ми го Мислам, даде. Не бев роден, ама уба беше, кажва. Вака ми викат, повели ти. Ми вели татко ми, о, тогаш мајка ти на помфрит кој ја однесов. Одма ми даде. Одма, мислам, подруго одма ти беше. Зачна, одма. Одма, се беше одма. Едно 101 че имавме, ама тоа не беше битно, заш помфритот Фичо, беше. Зелено. Фичо. Да. Е, убајна. После вујко ти го возеше. Е, кој? Го тури од вози. Е, кај имаме, леле. Дали те прекинав, извини, ама сега инспирација од пломбава, не е бро. Абе, кој ќе рече, о, на времето. Абе, не се овие возила сега со сензори. Со пластики. Со круз контрол. Да. Со да те масират седиштето. Со кој ќе ти е ладно, кој ќе 24 седниш, сата екстра греачи, сапорт, да. Греачи да се вклучат, вака да седниш и толку ќе се вжешти, што ќе те натерат ко на жешко столче, море се да признаеш. Разбираш? Кој сака да биде Децава ќе влезат в кола, жена ти в кола и само ќе ти речит, "Шо правиме?" И ти викаш, "Не ќе да ја клецам!" Фамилија вака застаната. Застанати вака, ха? Ништо, злато, време, окей. Ќе се стопне Резервната. Да. Е, не чинело то. Абе, на времето коли праеја, кој бе, да видиш со ова фичово, кај имаме Багажот да го потпри со даска, ако има даска, да не е тоа. Бидено со Југославија да ја возиш. Кај имате бидено? Кај бевте, во Никарагва? Сараево. Кај бе, кој бе, хе, хе. Плитвице, ова па фичово од овде, па она му Галичица, а тоа е онде. Зашо Охрид се име? Е, па после свртивме, па назад. А, мај, о, бо, шо збори? Со колава ошле таму, а и назад после. Ама оние со багаж шо беа? Па после Ресен, онде, па Претор. О, бо, бо. Кај И после брат ми го зеде да го возит. Ние друга Југо купивме тогаш, пошто тие беа четири, не се ни бренда, четири типа на кола беше тоа, заш бренд да речеш ти за Југо Скала 45, па не е баш бренд. Молим те, молим вас. Молим вас. Да, и сега да ти кажам за хамбургеров ми остана некако, вака ми го дават во моментот, така не се имам изнервирано Македонија вака да ја поцепет на пола. Така, таква нервоза, таква болка, не, немаше ми се деси, неубо го кажав примеров, ама ме сваќаш, Не, те осеќам јас ти. Вака да ја поцепет Македонија, ќе речам, ќе ми ќе ја сошијам, кај е распукано, онде Велес. И шесто. Само што седиш вака до мене и одма осеќам вака браној на патриотизам како допире. Во тој момент, реков, поубо ќе ми беше да земам едно пакече јадичиња, оние двојка што се, и вака да ги изџвакам со јогурт еден убав, да ги изгустирам и не да ги Пакетче јадичиња. Не со чачкалица. И вака, канџа. Да. Да, аха. Блинкерче да цицнам. Не со чачкалица да ги исчачкам забиве после, со петарда. Да ја запалам и Да. Од оние малине. Пиу, е, тие. Така ме нервира. Леле, реков, е, готово, те ебав сега. И вака ја го фатив хамбургеров, толку го, ова вистина е, не се заебавам, вака го згмечив. Ти не си компулсивно обсесивен, ти си компулсивно агресивен. Експлозивен ми е она, подзнак. Например, алвава, ако не е под 90, ти иде да му ја залепиш на некого. Полна фреквенција, ме. Не на тој што ја наместил, на некого, на некој. Некого. На, значи, теткава се збуна. Рече, аман, душо, душо, реков, сега ќе ти кажам. Вака кечап, мајонез да излегне. Што ти душо? Што ти душо? Викам, ова е хамбургер, викам, ова е за 120 денари, вака го згмечив и го остадов. И викам, ова, викам, ти да си го јаеш. И се заминав. После тоа ми падна одма крива, реков, А за 80, на пример, ако немаш доволно или ако речиш, ве За 80 без горна налајбица. Еден хамбургер без помфрит, на пример, немам 120 денари, 80, на пример, имам, еве и не мора хартија, да и касни пола инчи, не мора хартија да ми дајте салфетка и чечкалица, така ќе го исконзумирам. Што ќе направи? Ќе ги стави со стојкиве в блендер и на она, на пулс еднашка ќе стегне само. И, еве ти. Да. И целеров гратис ти. Целерот за после, за да медитираш врз целерот. Не, тоа е. Не си горд на такви ствари, ама прво море кој ќе рече, прво хранава што през прво со очи да ја изеш. Знаеш, јас оние сончоглед прво го љупам на трепкиве, па го од сол да го исолям, мал и го јадам после. Ау! Леле! Со очи кој да јаеш хранава, така? Да. Демек. Франција, она е нолка пајнца, внатре полулешници и 800 евра да е. Леле, какви се, види ги, абе, да, абе, оково ти ги јај. На сите два. Пробвиш, она, Пробвиш? Да Коска не ти влезе во жал, во белкава овде? Крилце овде стрчит овдека вака, пилешки крилциња овде, од семфов плачиш. И викаш, како е? Леле, по-убаво немам право. Вакво, солзи ми потекоа од што се вкусни, од што се убави, јас вакво немам јадено. Со очи. Да. Со очи. Со очи да ги изеш прво. Со очи да не ги видам, кој ќе рече, тоа е друга опција. Да. Со очи да не ги видам. Пилешки бе прсти. На сонар, на пример, можам да ги видам. Или на вестите, ако ги видам, ај, тоа веќе пак е со очи, ама е индиректно. Да, да. Или ако ги видам со друга женска, на пример, некоја. Да. Може, ама со очи да не ги видам. Може да ми објасниш, јас оној Salt Bae не можам со очи да го видам, макар што солит, може да ми го одгатнеш зашто е толку глупо она, или само јас сум дефектен? Чекај, што е сега емоцијава, ставов, објасни го, за да. Сега ќе ти го објаснам. Го шо е толку фамозно, вака се под лактицава, тоаш понацо на кој извај, тоа овдека може коцки мраз вака да тој да посоли солка под лактица. Демек, хранава толку ерупција прави во тебе, толку пенетрира ти дури ги јаеш овие бадемиве во пилешко и вака кој ќе посоли со ова. Може да ми го одгатне? Море фрустрација денес празнење. Во пилешко. Фала ви многу. Не, не, во ред е. Што ме сослушавте, да, некак не се има дрокнато до сега, братуче. И вака кој ќе го соли нешто. И тоа луѓе се онесвестват, 810 евра коштат, на пример, алвава. Да ти вака да ти ја Е, алва, ама вака кој ќе ја направи, па друго е, привлекви. Јас знаеш што ќе направам? Ќе земам, пошто не ми лизгат ништо, хидрофобна ми е ќелјајца, во мене не држи никаква течност. Хидрофобна вака, ќе и робустна. Тосто вака ќе го земам и од ќелјајца овде. И од носов, како оние ски што прават скокој, знаеш? Залетви, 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 и као, А ти вака само од овде, Да, од овде вака. Да капет со Да, и од овде кој ќе го земе максимум торк и она речи го моментна инерција, кога ќе направи тоа, фу, и од носов кој ќе падне долу. Па дали нема сакат некој од мене тост да купи, бре, или хамбургери, бре, луѓе, бре, нацио златна. Јас прво мислам, братуче, дека трикот на фамозната кореографија на она е прво дека, ви сега, да, нема да анализираме логично, заш глупо ќе е, заш не сме ние за тоа дојдени. Да, да, да. Мора да е вака рачево, заш вака ако е рачево ќе си мисле Блага ретардација или мозочен, десна хемисфера има. Не беше, не, ќути, ама не е ни за правење муабет. Точак го удри малу овде во колков и не го проба и ко со зглобна, ама не можеше. Не, не, му излезе наеднаш на Том и Џери, она, како се вика, она со метлана, и се одуплав тогаш, и вака остана, а баш сакаше да посоли тогаш детево. И на тегнење го носеа, не, го носеа на кушање го носеа, Да. И овој му правеше куш, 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 куш. Ама ништо. Куш, куш in the bush, куш, куш in the bush. Види, нормално дека нема да го опарке комичар кој ќе го однесе, а не на бајач кој го шупче на таму. Не, куш, на комичар, тоа нема толку кушање, еве ти. Нов бизнис можеме да отвориме. Значи, доколку имаш проблеми, а сите ги имаме, Да. Неубо ти е во животов, а на сите ни е така понекогаш, еве, можда не стално, ама на некој можда и стално, имаат луѓе, велиме пример. Да. Ме разбираш, може би, ете тоа така, впрочем. Ела си, абе, брат, ќе го скиниш во зафркавање, ќе види, ќе не види точно, ќе му е неубо, ќе му помини. Аха, така мислиш. Осми и девети прсен со црн хумор да ги гаѓаш само. На пример, јас и ти да седниме, еве, не за некој, јас и ти да почнеме да се дрибламе. Ти ќе ми речиш, не знам што ќе ми речиш, бе, на пример. Јас, пример, ќе ти речам, море, братуче, од кај ти е фризурава најнова тип 400? Добро. Со што се фенираш, со еленска кожа? На кола на запад. Пример сега, не знам, тоа ми дојде така. Да. Што и јас еве тука сум. Немој да мислите дека Не, не, мислете. Есента не дојде. Мислете, фактите. Есента си дојде и тоа суптилно, нежно, нежно. Не баре. Јас се предадов порано. Не, ама гледај, знаеш што, ќе дојдеш до момент кај што ти ќе си речиш: „А, не можам да отрпам овој со носов да ми зборви.“ Јас те гледам, брат, ти ништо не ми велиш, морам јас Јас сакам себе друго си да ти речам, може Повели. Дизајнеров ти е слаб многу за дуксеров и капава во комбинацијава. Дизајнер сега ти не барај, сега ти дизајнеров мода. Вака е, вака е, вака имат гледано, знаеш, и ќе му рече дуксеров, може да го видиме. А демек со сиво, Да. со зелено, со Да. тирки, ова не оди. Да, абе добро, и јас сум оштетен во диопторов, затоа можда не можам Леле, брат. колоров да го видам. Ова ги изгледа црвена, мислеше дека е зато. Те сваќам, во ред е. А тоа зелено да ти биле. Зелено бе, да. Не, во ред е, бројот за донации за братучет се Ве уште е молам, активен. помош ми треба. Кликнете на линкот подолу, сабскрајб и лајк и одиме понатаму во живот. Да. Така И да помолете може, се за убо. Може да имаме некоја Комичар, да, ама знаеш како ќе го Комичар. направиме? Нема да е она црно морбидно како што еш, ти го носиш детево, има Пример, дуплав, ти на ќе ти пример. донеси дете, ќе ти донеси дете, ќе речи не памти, чој ме домашна на школо, не памти. Пробавме со тепање, не Пробавме биваше. со букет методски единици од типот на прво почнавме општо со насилство. Општо, така, на пример, општо. Психичко. Да, општо, секојдневно, општо. Вака ништо не правиш во Општо, животот, на види го пример, браче татко ти. му ќе остаеше колата во лерна удолница, потпрена тро со едно камче со алвава. Потпрена ќе остаеше колата и За секој ќе му случај. речеше пример на детево: „Оди, оди под камчено, ти имам алва остаено.“ И детево ќе ја тргнеше. Тоа не дека сака тоа за гладно море. Ќе ја тргнеше ова и ќе го потфукнеше сега, немаше да го леле го ќе објасни. Сега немаше да го отепа, Немаше да ама го знаеш. притисни, да го потисни в бубрези. Со насилство не поможи. После поможи. почнавме со семејно насилство, кренавме левел малце. Тој ќе ми, татко му ќе ми ја влепеше мене, јас ќе му ја влепев него и ќе му рече: „Пренеси.“ Мама го јадеше после. Да. Два пати. Не, и не, и не. И дојдовме вие, комичариве, ни сте последна шанса и ние што ќе му Ако вие не, ќе го пуштиме, ќе го посвоиме негде, ќе го пуштиме на лов по мечки во период за парење, па ако се вратит, ојме даље. Ќе го носиме на Хималаи, ќе му речеме: „Еј, поседи нешто, изгледа татко ти Пеглата не пеглата ја остави вклучена, само да појме да ја исклучиме Одма се и враќаме, нема да дојме никогаш во животот.“ Види шо има. Нема да издржит мајкава, зашто свето место е, тамо е. Ти како комичар број, да речеме. И ние шо ќе му речеме на детево, шо е проблемов бе дете со тебе? Не памтам ништо, Рашко. Па не памтиш ко си глуп, мислам, ви како? Одма вципа го, ма. И детево ќе речи, Родителиве се сите тука, тупи го, не можам, јас ќе ми го земат. Знаеш дека никога. Пресмешно беше, леле. Од кога се неаме вака насмеано во фамилијава, пред да се роди. Леле, ова, да се роди. Леле, го крстивме и братучед да се вика демек со надеж, да пркнит малце. Не, не, не. Остана Алва. Не, ма. Остана, не мрдна. Алва, тан Алва се стори детето, се запусти. Е, тоа ќе ти кажам само. Ќе работиме, бе, заш да не. Заш толку е, море, братуче, тебе. Ако дојде некој, ако дојде некој, каков пристап би требало да имат, ако дојде некој да рече, тебе веќе 42 години, женичка не можам да си најдам, што би било, на пример, Јас одма ќе го прашам, а чуму ти е? Не. Колку за расплод, колку шељат да ми остаи. Брат, има ти други начини да, да си сега. Посвоиш дете. Сега да не. Мачки земи 30. Исто е ко за дете. Не верувам дека толку мака колку за расплод, значи нема потреба. Не. Да. Има и други начини. Абе, а црна магија те фрламе или не? Не можам вака так. Зашо ти? Еве не. Не дека е лошо, те прашувам. Која е мистеријата за твојата желба? Ставов шо ти е. Да, да. Шо сакаш во животов да постигнеш со тоа што, пример, јас сега е татко, детево кој ќе ми рече еден ден, тато, ќе се женам, јас ќе го прашам, првото што ќе го прашам, како не, ама добро, пример велиме. За цели. Првото што ќе го прашам, ми рече, тато, ќе се женам, одма ќе го прашам, зошто? Што ти текна? Зошто? Објасни ми. Будала си? Што ти е поентата? Демек, леле, леле, чеда. Се најдовме со Милена, да ми изгледаш. И нејзе ја мразет од дома и Изгледа и Blu-ray, DVD нешто изгледа и не мораш чеда да изгледаш, да не знам шо, чела. Чуму ти се. Прво чуму ти е таа, второ чуму ти се тие. Овие ми се челад. Не ми се деца душичиња, најубави сонциња, мили мои, убајна на светов, сонце што ме грее секогаш кога се будам, месечинка во ноќта и така натаму, шо ти се, челад ми се. Шо е тоа бе челад? Ти појќе се разбираш во вакви научни достигнувања. Да, баш сега да, магистарска за челад пишев и зашто ти е беше наслов. Знаеш како ми е кога ќе речат челад ми е тоа. Имам челад. Да, како од пчелине она што го фрлет, она кој ќе го исцедиш медон, кој ќе немат ни една капка останато. Јуш, па од медон е челад. Челад. Или ко, на пример, руда праиш и она згурана, што никој што не Што не, што треба да платиш да ја фрлиш. Никој што не ја сака тоа. Ја користиш само за цигли, за шам. За егоистични причини ја користиш. За егоистични причини, само за себе ја чуваш. Знаеш дека вака со да, ако на пример сега како ќе се викат комично во бајаштво наше, знаеш дека ќе стигнеме, толку многу ќе се испраксираме, што тука еволуцијава од Адам и Ева ќе се вратит на првото, на првобитната состојба, што значи тоа? Сега ти немаш, како се викаат, не бе подмети природ, не, така, тоа го немаш наталитет и морталитет, само морталитет имаш, пошто студиово наше пукат во запирање на наталитет. Само морталитет, морталитет, Не те разбрав баш, ама те осеќам дека јако е. Зашто и на секој, абе не можам деца да имам, чуму ти се. И сега тој кој ќе остари челјат немат, и полека ќе одет генерација со генерација, и Адам и Ева кој ќе рече ќе останет само тие двајца под ова пошо, знаеш. И сега и ова на ребро ова што да му правам, ништо, еве ти, уземи си го. И ќе си одет. И така филмов ќе завршит, море. Бо, братуче, ти ја откри мистеријата на универзумот. На човештвото. Јас зато не можев да те допратам што сакаш да кажеш. А во slow motion уште еднаш ќе го поминиме овдека во постпродукција. Во моите земни сваќања. Не. И во моите, заш не знам шо реков, ама се надевам ќе го вратит некој два пати и за ова баш ќе имат share и subscribe. Пример сега. Јас уште не можам да си објаснам заш ребро му е одземено на Филјан Филјан. Заш ребро, заш немаше, па почна немаше друго нешто за земање, на пример, нешто попрактично. На за да пример, може со зелка, бе, да го направи, коле. Не знам, мој мозок земаш ти да правиш сарма со мозок? Трето око, на пример, може ќе му земи. И да направат нешто од тоа. Од овде. Не знам, трет. Кои индици, ја, бе, уште едно око најдовме, што ништо, стајте го овде. О, да. Што ти е ништо, трето око? За намигвање ми е тоа, само вечер излегувам да шмекам, да правам. Да. Не, не можам да правам. Вака, не, како му иде, вака да И за да провериш диоптрија, треба да медитираш и во длабока медитација да паднеш. Скерснози да стоиш таму. Ќе ти излези еден вака со онакво, со стапче и со она таблана со букви. Ти дур медитираш и ќе ти речи: „Погоди кои се овие, кој е М, Н, Р, не.“ Четворка. Далеку не гледаш. Само во себе гледаш, со третово око. Да. Ај, опулиме во око, eye contact да направиме. Замисли гурелка да ти се појави на две места од оково. Третово око. Овде, овде. Гурелка. Корак да изгледа, да треба со клешти да ја ваѓаш. Да. И вака ќе прави гргара, шо правиш, третово го мијам од сабајле. Немам како да допрам иначе до него. Не знам, глупо е, ама трето око е трето. Леќи вака ќе ставаш, она како ставе леќи овие што не носат наочари, вака со три прсти. Со триножник за камера го И брцкаш. Наочари бе вака. Не бе, вака. Наочарава вака ќе изгледат регуларна и овде уште едно она црно да има, да не, сонце да не мава многу, знаеш? Да. Две бели, едно црно стакло. И кога ќе се запознавате сега кои апликации што имаат Тиндери, Миндери, не знам веќе што имаат поизлезено. Да. Не знам, јас женска фатив на времето, преку по факс ја фатив. По факс и фактура? По факс. И се јавив и пуштив онакво и таму принташе. Испратница? Разбираш, сега со оние со Тиндери, Испратница те сакам, 2 февруари. Му пуштат порака, а ти шо очи имаш, вакви ти се реални ко на сликава или на Фотошоп ги правеше ха-ха-ха. Хаштаџе нешто, джокс или не знам, поук или не знам. И тој ќе речи, нема везе, очиве ми се кафејави, ама третово ми е плаво. Ау! Еј, како се вика тоа бе? Да. Кој? Со различни боја на очи. Има некој назив. Тоа се вика. Да не речеш глупо ми е детево, него имаат вакво. Не е доволно за да немаш на регрутација, така се вика. Миопија со три очи, овде ќе би центар, овака. Рамни табани, Две в ќош и едно долу. Рамни табани не те примет војска. Рамни табани, така беше на времето, тоа е останато уште, имам правено муабет за ова, уште од Ахил на времето. Ахил го погодиле в петица, по камења на го скинале и од тогаш нема со рамни табани војска не примет. Двогледов, знаеш што ќе бидеш, војска со три очи, троглед. Едно горе ќе има за помалку зум, тоа црно-бело ќе гледа за да му направиш. Мој под коленица граната да ти ја разнеси и да нормално да трејт со штаки да оиш, не дај Боже, ќе те прашат, шо е работава? Ништо, граната, нагазна мина, не знам таму, нешто. Нагазна, да. Ова, она, трауми, тоа е тоа. Живот иде дале. Аха, а другава нога, еве ја. Рамни ли се табани бе? Не. Може, ајде, ќе ти на... Пример, не знам. Стегет патеките. Не знам, не знам, страшно е. Имам идеи за црн хумор во моментов, ама не би се осмелил. Затоа ќе се напијам вода во знак на протест. Да, да. Зошо бе црн хумор да немат, мар? Црн хумор е... Братучет, Повели. Време во море преска, тоа сакав да ти кажам. Мора ние да се заангажираме со вака, со дополнителни активности, заш време во си летат. Пред За некој ден побрзо пензија сакаш да биде? Не, пред некој ден јас размислував. Што е ретко, тоа го правам еднаш на На туширање со ладна вода 10 секунди. Илјади години го правам Кој ќе стигнете еден сат, филм ќе извај. И знаеш што открив? Дека вака во амплитудава на животов. Чекај да се наместам без да ти парирам. Во амплитудава на животов, драг мој братуче, имаш момент, така, кај што е пик, кај што веќе ти си во прайм. Стража. Во праймот си, исто ко на стража кога ќе се качвиш, оп, стража дојде. И едно време И толку ќе го поминиш, ој надолу мора со работава. Моторно кочење ја слегвиш. Да, ти бустај колку сакаш, јеби га. Ќе имат потака угорница, ама ова е највисоко. Ама тоа е тоа. Така е во животов, така? Да, да. Значи, ти се раѓаш, имаш елан, енергија, што има друго? Време имаш. Време имаш, имаш еластичност. Еластичност, да. Брзо ти поминват, ако падниш, рани, не знам што, ентузијазам, но немаш искуство. Да. Немаш знаење. Нерви. Немаш, тогаш имаш нерви. А, имаш, а, да. После ќе немаш нерви. Бунтовен си само, значи, лошо се, идат одредени работи одваму, одредени работи одваму, и идат, на пример, ваму ти се клецат, ќе збесниш, ама не можеш да фатиш уште женска, не си спремен, не знаеш како е. Зајас си негде или не? И значи, пази сега, имат еден момент во животов, и то тој момент е на колку години, на пример, во просек? 27. Не, биолошки, максимум капацитет од мозокот го користиш од 28-ма, 9-та до 35-та. Така? Не, јас мојов веќе готово го. Се исуши. Готово. То, забораваш? Аха. Е, тоа е. Заборавам да го користам. Зато, мозок не, гледај, значи, ама ова мислам дека е вистина. Да речиме 35-та година дека е тоа. Прифатливо е. Да, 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 да. Прайм тајмов. Прайм, до 35-та си да речиме мамата. Сега. Да. Правам муабет не само за физички, секако. Секако, секако. Сексуално, спиритуално, психички, не знам, интелектуално, да, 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 да. Разбираш, ти после може да спиритуално ќе одиш вау, ама физички ќе одиш ме, така? Па, реално. Ма така. Да, да, секако. А навака физички си, уха! Ама си пастув. Таралба. Е, значи, добро, тој рачунај дека пикот ќе се случи кога ќе имаш 35 години, 6 месеци, 2 дена. 2 дена и 35 секунди, значи точно кога ќе е четврток во 7 без 15. Тогаш? Ќе го доживееш пикот. Аха, аха. И после тоа нема да е се исто. Појако. Значи, ќе ти можеш да уживаш, ми беше ова сензацијава. Да. Фасцинацијава ми беше дека можеш да уживаш во пикот пола секунда, не цела. Леле, чекај, јас сега не сум во пикот. Јас уште не сум во пикот, не можам да сконтам ова. Јас имам многу енергија сега, дали ме разбираш? Ама немам искуство. Вака седиш и само ми правиш и ми гризиш нокти. Ова е друго. Сега да имаш штафета на 120 метри, ако нема ќе извајме. Втор ќе сум. Ми имат штафета, ама не е на младоста. Не, не можам да те следам, зашто јас уште не сум во пикот, јас сум во кликот сега. Ме разбираш? Сега си она, само на кликој. Само на кликој. Браво, така треба. Ме бендисвиш. Дали ти вака произведе кај тебе чувства на дилема оваја? Да. Сега цела енергија в дилема ќе ми оди. Цела енергија в дилема. Касни си ишлери и ќе видиш одма све. Не можам, дистрбенс ќе ми направи, ќе ми окрени шеќеров, ќе се побудам. Не, касни алва, јас ќе каснам, виж ува е. Ами не рековме дека ќе се хејтаме се. Преска, знаеш она, леле, па колку малку ја јаеш. Не знам како. Јас в рецептура и влегов, море. Како успевам да гризнам од ова. Како некој неубав бетон изгледа. Како бетон, ама со она со албанско цимент, оние никакви што ги има. За квалитетот зборувам, немам ништо против ништо. Ова си ја бетонирал плочава и прво со она битолско цимент од 350 денари вреќа, не знам кога било тоа, и на крај површинава горе и ваква боја имат и одма испуквит и твојава ти викат: „Море, една капка вода од цвеќава овдека оста до, аман што направивте“, и ти викаш: „Ама подлогава е многу јака.“ Затоа изгледа толку атеисти имат, затоа што ова во пост се јадит. Во пост? Да. А. Посно е. Посно е. Ама затоа. Ова не го јадам, не посно, гнасно да е. А знаеш дека 20 пати од кој ќе касниш се навикнуваш? Се, кој ќе отрпнит ова се овдека. Сега шарска да пробаш, нема да осетиш нешто? Не, освен сода бикарбона. Да. Шарскава директно в желудник ќе скокне, ќе рече: „Таман не џвакај ме, само свари ме и да одам фира утре.“ Бегај, претерав сега многу. на интелектуален капацитет. Е, ова ти е, на пример, од 60-та година, пошто имаш пробано све во животот, се ти е прејако, и после ќе ти ојде на продавница внучево, на пример, и ќе ти рече: „Дедо, што сакаш да ти купам?“ „Леле, едно алвиче да ми земиш, да си го испоштовам, џемој ми се смачија, чоко и шилери ги имам изедено сите. Ама алва не успеав да и дам.“ Затоа што 5 минути и дете во овој ти земат алва, знаеш, од скапине ти носит, пошто ти германска пензија, таму се имаш пробана од Благово, и ти ја носи ова, и тебе Од скапине алви, оние што се 13 денари. Да, да. Ова колку беше? 4? Ова ја ми ја дадоја, Гратис. Да ти се најде. Еве ти се најде за подкаст. Туркав количка онаква за пазарење и ме виде дека се мислам дур ги ставав работиве в кола. Нема, да. Кој знае да бетонира, ќе види дека ова е ставав кола работиве, се плашев количкава да ми замини на сред улица и ми рече: „На бе, на, еве овие.“ Две. Две подприги колцана и А после си ги зеде, не се враќаат. Зашто тие не ја сфаќаат така? Не, да ви ги вратам овие, аман зем. Не, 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 рече, наредено ни е од управата, од менаџментот на супермаркетов, дадената роба не се враќа назад. Зашо ова му е како она, како nuclear waste. А виде во рок дали е? Чоколадово не разбрав, какаово кај е. Зашо? Еве, еве го. Ево во фикусово, ви. Многу убо. Во леери напраено. Да стаиме од оваа на цвеќе, јас мислам ќе се претвори во пеперутка и ќе замини од овде. Ќе ја напушти родната грутка саксија своја. Ќе ја напушти. Дете, ак сакаш да ти успеет во животот, само со вакво ќе го храниш. Само вакво ќе му даваш, другарчињата, нека пукет нутели, онаму, бамби плазми, не знам шо. Не, ти ќе издржиш, ако сакаш родител да си. Преска? И да ти успее детето, само вакви ќе му даваш. За еден ден да му пукнит филмот и да речит: „Тато, извини.“ „Шо е, сине?“ Или керко, сеедно. „Не, тато, јас веќе не можам, значи, ќе се запишам на музичко? На факултет во Масачусетс. И јас морам да заминам.“ „Ама шо е работава, сонце? Од кај пројави талент ваков сега за кибернетика, за шо знам ти јас шо се учит во Масачусетс?“ „Не, не, тато, не, ни талент, ни ништо. Абе, најтешки испити да имат да ме скапат во учење, ќе избегам веќе, готово. А буквата ја замразив, Л комплетно, со си В, со си А уште еднаш, дупло ја замразив.“ А на квадрат В Л А. Имав една симпатија на времето, Ангела, цијанид и стадов во гевречето, само заради тоа што од Чешка беше и презимето Алва и беше, Ангела Алва. Тоа се буржуаска фамилија во Алва. Да. И Алва, кој ќе рече некој одма, па, бацвиш рака. Преска се заправивме муабет, пошто јас уште немам деца, челјад си немам, немам на кого поткровјено да го Немам на кого алва да купам. И кој ќе ми се роде здравје, и викам на сакана во моја четири деца сакам, знаеш колку алва ќе им купам само ако се квартет си поштоваш ти. Да, да. Две кларинет, една виолина и едното ако е глуво ќе трча со триангл по нев, пошто за трианглче не треба нешто спектакуларно да има. Ти четири деца сакаш за по две да се одговорни за секој тип на нервниот систем. Да ти го, пошто имат симпатички и парасимпатички нервен систем, ете, по две да имат, едниве на едниов да влијаат, другиве на другиов. Кој ќе се вратам сакаш дома, комплетно да те рециклират, сакаш. Белја кој ќе направи, кој ќе ограбнам тепам да викат: „Абе, преска ме тепаше мене сега.“ Ало, братов е, речи, шо сум јас денеска дежурен? Зедов, тато, јас К15 подигнав све. Да, Даниел правеше белја. Ќе ги тепаш, бе, море, сериозен си? Не, не сакам да речам ќе ги тепам. Ама ќе ги тепаш. Ау, леле, не. И речи, кога ќе прават белја, знаеш што ќе им правам? Под перница, ќе им трошам од алвава, за да ја вдишват како испарви таа. Не испарви, ем ќе испари еден ден. Кај ќе ти оди душата, море, братуче? Ќе ме спална, на маса, до сабајле, легна, заспа, наспална душава, со мојава душава, вака. Две души легнати да се, кој ќе станам сабајле, ако има белја нешто, на пример, ќе почне да крадит која што прави. Ќе те остај, море, неверница, на свести се. Кој бе? Ќе те остај. Молим те, немој. Море, ти не се остава од вакво дете, алва проби да не пробано. И еден од Битола шубај коментари ти пишеше, сега кузни шо ќе ти напиши. Затоа ја поштовам Елена најмногу. Ама, да. И сега, сите овие што го гледат подкастов, реално, имат јадено по еден-два шамари. Да се разбереме. О. Кој немат, ете, кажете, ќе пуштиме некој денар, колку за она, колку за. Ако си 83-та плюс минус 7 години, јас ти гарантирам дека без маша, без да те има, да си здрав, мене море зима не ме. Форхем, бехенд, ние то така не го викавме, то го викавме љубов. Коли е толку многу јак во имунитетов, негов, она капа на негова промаја цела. Нема шанси. Сила. Ова, кој ти, ова лузнаво шо ти овдека, на физичко се удрив. Аха, тоа маша, бато, од овде фати до овде маша, све. Маша не ти е маша и медо. Медвед. Не. Жештена маша. Маша и шаклами, така се викаше цртаниот на времето. Каиш да јаеш, ти ако немаш јадено каиш денеска, не си спремен, море да одиш пешки да тргнеш да јадеш до Мариово. Тато, згрешив. Сега се каиш? Да. А шо згрешив? Здробил. Не, сега Јас нема да ги тепам мојве деца, сериозно. Нема врска. Не. Чим се, да речеме, 4, не може да ги тепаш, зашто ќе стигне втора година средно, нема пукнет од мавање. Пример. Тоа сакав да ти кажам, кога ќе остариш после, знаеш каков ќе е пејбекот? Ко Пинокио што им правеше на... Не бе, ова... Ајде, книгава што ја обработвевме, Зоки Поки, море, кој што му направи на татко. Бе, не викај, ворете. Простевај. Зоки Поки, море, ко си гири, јас да му ја имам напишано. Не, ама анализа правевме. За анализата, виде што му направи на татко му. А, виде. Кому го, она, речи го инфузијава, кому викаше, сега што правиме, педерче, ќе маваш за ништо, мама не беше тука ти помене. Леле, по баба не смеш да мамни, зашто ќе се расклопит. И јас рече, баба ти го правеше ручекот, може да ручат. Мајка ти ојде да купи работи, може да ручат. Ти, Зоки, шо правеше, ам тато, јас надвор играв. Да, под звонци. Е, не може. А тато, ти шо правеше, бе? Ти, Златен, шо беше ти од Обединетите нации? Јас септември отцепев дрва. Тој од Унпрофор го пуштија тука, јас овде дојдов, јас сум столбот на фамилијата. Да, бе, да. Нек ни земјотрес имаше, шо не пукниш некогаш. О, тешко, а? Заебани моменти фативме. Да, да. Ама реални. Ама реални. Тоа е тоа. Општество, море, брат. Семејството ти е фундаментална единка. Да. Со темели, со арматура шеска. Седвиш, на пример, излегвите на пица и одма фундаментално се осеќаш. На пример, ојте негде кад во продавница да му купиш, не знам, џемперче, патичина, влечки, да, нешто, играче. Играче, ми игра, одма како семејство што ми излезите, одма на фундаментално те мават. Друго е. На некако, картичкава, картичкава, знаеш како фундаментално како опаѓа? Вториве цифри се, она, парен, непарен паѓа. Не, на пример, си имал 1800 денари, имаш 1800, лупам се. Па имаш 200? 1600, 800, 50 и немаш. А тоа три играчки, на пример, си купил, колку? Три играчки кинески, А шведски, иначе, тоа е. А купи шведска играчка, тоа кредит па го земаш. Јас ќе ти кажам, значи, буквално, шо ми се имат случајно, имам, шо имам доживеано, посведочено. Да, посведочено во однос на играчки, бе. Купиш количе некое кинесковина. Дур да го однесите до дома, ќе се вратиш два пати да му го вратиш, ќе ти даат уште едно, и четвртиот пат в кола пак то ќе се расипит или нема работит или батериве ќе истечат. Од мајка не го бивало. Литиум течит во колава, во нешто, она. Децава се поземе. Тоа, у ствари, во Кина направиле количе за да можат да се ослободат од нуклеарниот отпад. И ти викат, не, не, количево на батерии, оди батериве гратис. Дај, моки. И дупло ќе ви дајме, и за далинското имајте. Не со една, ако мојто со едно, со Значи, да појте до дома 16 пати ќе се расипит количево. Да. Купив играчиња од Германија. Брат. Уште воза. Значи, што се случи? Беше под тепих количево остаено. Добро. Со трчање, со, не знам, се бркавме нешто што правевме низ дома со детево, го стапнав 85 килограми жива мера. Залет, жива мера, фала Богу, се уште. Да. Во залет, значи, импактов беше Temptation. 200 кила. Значи, барем имаше 150. Она, разбираш? Аха. Не беше нежно само ајде по пат на само гравитација, не. И љубов имаше, све. И не се скрши? Ништо не му беше. Ама чекај, братуче. И тоа се прави во Кина, само мислам чисто колку да калкулирам, не се прави. Не. А Шваба нема дој тоа да го прави, Златен. Ама old school беа, Made in Deutschland пишеше. По лиценца од видов, аха, јас си реков да не е нешто движење. Паркетот го провери да не да не е нешто против некого, групација, нешто. Заш нема видено. Сега да удриш дете со кинеска играчка ќе се насмеат, ама да удри со таква кинеска ќе свати. Не, брат, тоа беше и викам, what? И ги тргнав количињата од дома, ми праја неубаво. Не бев навикнат. Одма на сок те носи. Ова, на, ова не. Така? Не. На џус. Ова е, знаеш ко, на пример, шо му викат по филмојне, демек, пуши джоинт, не знам шо, ова, она, ама прашак за пециво можит, аха, ама умерено, ама од ова кафеавово не чепкај. Да. Демек, хероинов многу бил преубав, препотентен, за да бидит нешто убаво. Е, така и јас со количево постапив. Му викам на детево. Количево, шприц и надвор. Да, му викам на детево, не, мој душо, моја, мафни го вако здече. Ова, види, Брко имат количево, Брко имат ваков мустач заебан овдека. Не знам, не, не, не. Одма асоцират на насилство. Бегај, бегај, да се поместам. Не, не, бегај. Од место, да се поместам, од количево да се поместам. Страшно, братуче, не знам. Јас затоа ништо германско дома. Не, ништо. Никако. Нема. Сега, на пример, Volkswagen што имаме ова колава, одма ја чекам да ко 45-та што се деси. Тетка една имам дојде. Кој има дупка на дупка го носам директно за мој да се распадне побрзо да купиме нешто француско. Да. Да. Зашто? Француско или полско, или, убо си е. Да, полонез чекаме да купиме. Полонез, да. Само Варбург. Знаеш дека полонез, еднаш кога си го мислев, кој што не знаете, изгуглајте, ве молам, изгуглајте за да стигнеме да ме Полонез, како смеат да не знае. Тоа, знаеш како таа кола како е направена? Ама, леле, кај што имало порано фабрики за оние за конзерви, со клуче што имаше што се отварет, тоа од некој брат таму полонез беше полско. И му има дојдено некој, му има речено на газдава, да нимаш некој две дечиња после работно време, нали, мој вежовитке, имам нешто идеја со братон, мотор направивме, колку една од две-три конзерви, колца да имаме нешто вишак. И овие заборавени со цигарето мавет на пресава овдека и газда му викат, на пример, Јури, ете малу, видете со комшијава мотор има. Сакаш Гагарин, да. Спасибо, да. Хорошо. Види така само дали имат, речи го, ова, мотор направиле со брат му, тоа е комбинација од Варбург и од Трабант. Се изгуглајте од овие коли, значи ве молам. И од оние канатине од страна што му ги има стајно. Канатине. Она, ако не потсеќат на рибина конзерва или на месен јунешки нарезок со бело вака останало на гадно. Јас ќе овде ќе се, аортава ќе ја пресечам до овде вака. Она, леле, ако имат она две брзини, не четири. Рикверс немат, отвараш врата ни со нога го враќаш назад. Она, знаеш какво е, на пример, кој ќе не пали, вегета стајмо малце, одма го подобрува. Карбуратор мало му редиш и одма. Одма вака, да. Вегета и одма ќе го подобрит. Да. Зимно време, ако ти смрзнит врата, не треба со шлајферица да ја отварате, со експлозив треба да го отварате. Со она за конзерви, се сеќаваш порано што беше ножнено? Да, да, за Кај џамон му отвара, со него. Така, поминиш и вака. Дозволи, злато, со женскава на состанок излезе ли? Дозволи јас да ти отварам. Профит. Нога ставила нешто, разбираш? И ти, о, кај ми се манирите? Дозволи јас. И правиш само. Она. Единствено пластично нешто. И вака да идеме. Пробај влези сега вака. Единствено пластично нешто во колава што имат е фиксен телефон 89-та што го има татко ти заборавено под седиште. Да, и привезокот од клучот. Толку. Има железо, Па друго железо, разбираш, па железо, па желевциња, па железиште. Ама озгора со месинки, да, да. И на крај лим. Све е лим. И луѓе го купувале тоа, еден ден Полска ќе речете, е, абе, тоа полонезите, бе, тоа јаки машини. Тристачи некој. Она остатоци од дело за тенкој го има подсклопено ова, разбираш, за швајца на мало на брзина, детуле да удриш со та конзервата. Ајде сега, молим те. Возрасен човек да удриш. Ступ да удриш, речи. Ступ да удриш, фабриката ојде. Она на тестов. Она ако немат метален волан. Она да излетат од патот вака и да паѓат долу во провалија. Кратер. Провалијава ќе направат вака, ќе се потргни душе, уште 10 метра. На дрвава, на дрвава вака ќе им направат. Вака ќе се. Аман в Кина нек падне тоа, наму да види шо е нео. Но пак в Полска обратно ќе падне. Ќе му го вратат назад. Уште го фарбаја. Што го фарбате коргијат море два месеци од фабрика го ваѓаш и то почви да скапви. Да, и да можеш да се пожалиш во фабрикава, да му речиш: "Брат, абе, дај, молим те, бе, брат, ова не се расипви, бе, брат, немам што да му правам." Од туна извај мало месло и на масло и на мачка го. Не, не, немам што да му правам. И овој од фабрика ќе ти речи: "Ам тоа е, кој си го најде за него." Ако сакаш во отпад да го фрлиш за старо железо, ќе ти рече: "Овој, брате, немам да ти оплатам, сакаш да делиме од отпадов 50% ти дам." Нема да ти, немам, нема да вага што ќе го измери тоа на вага, контејнерон. Ни сточна не го мери тоа на. Ма какви? Полонез, е, тоа ти е. Ќе купам еден полонез, само колку да снимаме во она внатре, зашто колку е и на старо железо, на колку, 700 денари, 800, со полн резервоар, Кој старо железо, бе, брат, тоа не стари. Ние ќе остариме, нека го изгугле, ќе исчезниме, ќе не знам, прав и пепел ќе се сториме. Овај уште ќе стои ти, ќе крчкат, ќе работит на тивко, она, знаеш, на мали обртаи. Полска, Втора светска војна, само со полонези им е тоа ојдено контра на тенкоеви, јаве им е речено: "Беге, брате, хаумана му е 2 сантими дебела, ќе не опере натре по моментна инерција." Нема да се, нема вака, полонезо вака ќе направи. Мајката. Женскава популација што не гледат сега си викат: "У, мајку му, колку интересна епизода, цела епизода прават муавет за дело и за коли." За коли. Ау, вака интересно не си имам поминато кузнит од кога. Да излезев со Михаела на шопинг, немаше толку јако да ми е, колку што ми е јако дека вакви фан фактои научивме за следна епизода, за полонез. За следна епизода. Јас давам збор, само за да испоштоваме понежната публика, понежната публика. Ќе стам она, како се викат, она едно вакво на овие, креон, креон, шо? И не, па не, са две ми кажа, од кај знам сега кој е правилното. На трепки. А, римел. Знам, имам редено, што да правам, в театар ти што мислиш? Само не, тоа е руж, бе, море. Господи, сега ги измислува зборови за да ме шупчи. Руж. Руж е овде, креон е овде, римел. А, римел, бе! И ќе прашам некој, да, ќе прашам, ам нема да ме, јас театар, ние в канал одевме на полонези, мењававме. Е, од полонезот во око ти капит филтер за мас, пак за полонез, доста, ама. Е, за, прави муавет за римел, сега 5 минути. Римел вака цк, и ќе научам да исплетам барем нешто окао. Океј сме или не? Не, ама не е навредливо. Сакаш да плетиме следна епизода? Готово. Ќе носиш или да носам? Знаеш какви игли имам дома? Секој ќе си носи свое, молим те. Вуница, профи. Вода или Абе, корал 50-ка ти носам со чингелаке, море. Не. Две додај, ако немат исплетено една. Две додај, едно губиш, едно нафрлјаш, трето памтиш. Е, како? Нема тука. Јас, ти шлајфер овдека одма за Масичево ќе ти сплетам. Шо? Ти шлајфер, одма јас овдека. Јас не шлајфер, ти шлајфер. Со чингелаке. Ти шеска. Шлајфер. Чингелаке вака, да везам. Еј, стварно колку било тоа јако. Да везам вака. Ко мува кој ќе застани и кој ќе си ги од нагомна негде застанати, кој ќе си ги бриши предни на раце. И ти вака правиш. Наочариве овде вака спуштени и сега ливче пред, не ливче, шема, така? Знаеш дека сега стварно е ин плетење, се врати. Да, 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 да. Има камбек направено. Зато, зато. И сакаш да плетиш, јас копче да ти Сашијам. Е, тоа е лесна работа, сега копче, а ти сашијам. Да те видам везење, плетење, нешто што е, што бараат skills, што бараат талент. Вака, ја ти држам, вака само. Гоблен ке... Еве се превозбудив, извинете. Готово, готово. Ле, ле, притисокот му се крена. Гоблен ке земам, коњи на пајло. И вака овдека ќе везам. Гергев. И на крај со гипс ќе се изнашљакаме цели вака и со златна боја. Сега не ветувај до толку сега, ептен. Не, за ова реков, значи на неверницава моја нема да и се верви секако во моментот што барам од незе, ама не е страшно. И овде вака, рековме, ова се вика римел. Да, така се вика. Римел, овде, на трепкиве. Точно. И ќе земам плетало. Ако ова не го испоштовате, не знам се, на рака да исперам дома нешто, не знам се. Па и тоа ќе се десит една епизода. Влеѓенче. Готово. И вака со летово, се ладно е, ве молам се. Не, ќе останиме вака ако плетиме. Ако зеш да испериш нешто, ама на река ти зборувам, на времето. Ајде сега на река. Идеме овдека и вака со рацеве стојам. Почитувани, да, о, иначе е остатокот тоа што остана од мене. Ако ги пробам да ги спуштам, ќе се скршат. Оди вежбај плетење, се гледаме на плетачки двобој следната епизода. Ќе те изедам. Ќе те искинам, еј, ќе те... Леле, леле, сега, ти вам не, животот ќе ти го сплетам. Сите баби што ги немам, ќе најдам. Сега одам на тренинг, одам на тренинг, има, абе... Кажете што да исплетиме. Гордиев јазол. Не да ми се спремаш од дома. Не, не, во коментар во коментар да кажете што сакате чорапче за на задуша, за на новороденче, не знам. Да, тие, тука се тие две работи. Па блиску се. Мислам, еднаш кога се поврзани. Чорапче за масурче. Ете ти, одма. Што сакаш? Готово. Продзирно. Не, нема двоница продзирно. Ќе измислиш, ти си машинец, ќе измислиш. Ти одјави се, јас само те чекам. 27-ма епизода. Заврши со натпреварувачки дух. Во кој што братучет ќе изгуби. Да, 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 да. Кој што изгубив на изборите, еве сега посеавме слога и братство и јунаштво. По Охрид наш мил. Готов си. You gonna burn, baby. Ќе видиме. You gonna burn. Yeah, alright. Тоа е. Заврши епизода.